По вчерашните прозивки на премиерот Христијан Мицкоски, лидерот на СДСМ Венко Филипче, партиските штабови и денеска продолжија со меѓусебни обвинувања за изборниот законик и европскиот пат. На три дена до истек на крајниот рок од исполнување на реформската агенда, од владеачката партија ја повторија нивната позиција дека опозицијата треба да пресече што побрзо и да постигне договор за нов изборен законик, за да се заокружи списокот на обврски. Велат, условот за дијаспората останува ист, во спротивно, доколку останат старите изборни правила, од ВМРО-ДПМНЕ потенцираа дека одговорноста нема да е нивна. Наместо Македонија да покаже политичка зрелост и да испрати порака дека најважните закони можат да се носат со договор, опозицијата избра конфронтација и дневно-политички пресметки. ВМРО-ДПМНЕ и понатаму останува на ставот опозицијата да седне и да се договори што сака, а ние веднаш тоа и ќе го прифатиме, само да се олесни гласањето на дијаспората. Одлуката да не се искористи оваа можност и на следните избори повторно да бидеме со стариот изборен законик е исклучиво одговорност на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ. Од опозицијската СДСМ пак им забележуваа дека целосно кренале раце од евроинтеграциите на Македонија. Потврда за тоа биле изјавите на премиерот Мицкоски, за кој од партијата на Филипче вела дека бара изговори и алиби за неуспех во испорака на вистински реформи. Христијан Мицкоски вчера потврди дека е подготвен да ја жртвува Македонија и кажа збогум на Европа и порача дека ќе чека покана. Со децении да чекаме заглавени, додека регионот оди напред. Мицкоски призна дека тој и неговата криминална организација ВМРО не сакаат Македонија да биде членка на Европската Унија. Не затоа што не веруваат во Европа, туку затоа што се плашат од тоа што Европа го носи. Независно судство, европско јавно обвинителство и одговорност за сите оние што ја ограбиле и ја уништиле државата. Дали ќе има договор до среда за изборниот законик, најверојатно ќе се знае утре по понеделничката собраниска координација на партиите. Од Левица пак најавија дека утре ќе се состанат со останатите опозициски партии, за да ги усогласат ставовите за изборниот законик.